Овој дел на појасот по 9 часот на емисијата Македонија наутро е посветен на спортот, на одбојката за дами, значи женската одбојка во Македонија. Гости во студиото се три одбојкарки на двоен шампион на Македонија, работнички клуб кој последните 2 сезони царува во нашите надпреварувања. Подготвени се, полни со енергија. Сезонот им почнува некаде во октомври, меѓутоа и денес када почне енергијата едноставно ќе се разлее по теренот. Од лево кон десно, Мила Дикова, Фросина Трајковска и Андротеа Милевска. Добро утро за сите три. Добро утро на вас. Да, ќе го отвориме разговорот со Фросина. Фросе, со кои амбиции работнички влегува во новата сезона? Стереотипно е прашањето, меѓутоа да видиме како овој подновен состав на работнички ќе се справува со предизвиците. Пред се да потенцирам, ние како клуб екипа, заедно со стручниот штаб, никогаш не се задоволуваме со она што сме го постигнале моментално, со резултатите моментално и со она што сме моментално. Туку секогаш целиме да имаме некои повисоки амбиции и цели, што ќе целиме кон истите. Ваков голем чекор е еден и ова европско надпреварување што се пријавивме, еден голем тест, што е нешто поразлично од ова наше македонско првенство и ќе биде огромно искуство за сите нас. На европска сцена ќе се појавиме со наши играчи, ќе се појавиме со наши девојчиња. Имаме неколку засилувања нови, една од нив е и Андротеа. На коректорска позиција ќе дадеме максимум од себе за да покажеме добри резултати и да се покажеме во добро светло. Исто така, имаме уште една цел, ние веќе 2 сезони поред браниме двојна круна, двојна титула и тоа ни оди одлично. И сакаме тоа да го постигнеме повторно, затоа што многу потешко е да држиме континуитет на успехот, отколку да успееме да освоиме нешто. Да, Фросе, оваа година ќе добиеш и малку позабележителна улога во екипата, меѓутоа ќе зборуваме нешто подоцна за тоа. Андротеа, доаѓаш во екипа како најавено засилување, коректор, доаѓаш во екипа која што 2 години поред е двоен шампион на Македонија, ги освојува и првенството, титулите и во првенството и во купот на Македонија, во женската одбојка. Па што чувствуваш ти како прва енергија што ја прими од екипата? Какви се амбициите на овој состав? Има неколку измени, неколку имиња нема, има нови имиња. Каква е енергијата, какви се амбициите на работнички? Прво сакам да се заблагодарам на можноста што ја добив да учествувам во една таква екипа. Одлично сум прифатена од сите. Задоволство ми е што сум дел од нив и се разбира дека чувствувам голема одговорност, затоа што сепак работнички е успешна екипа, што, како што каже Фросе, 2 години поред браниме двојна круна и мислам дека ќе го дадам максимумот и се ќе дадам од себе да ја одбранам мојата позиција. Ке ти биде ли притисок тоа што доаѓаш во екипа која што има трофеи во витрините, екипа која што гледано историски наназад е најтрофејна во македонската женска одбојка, има најдол континуитет, добро, имаше некои прекини во историјата, меѓутоа сепак тоа е екипата која што дала најмногу репрезентативки, екипата која што освоила најмногу пехари. Ке ти биде ли тоа тебе лично притисок или ке ти биде мотив? Ке ми биде мотив затоа што нема потреба од притисоци. Со поголема мотивација можеме многу поголеми успеси да добиеме. Исто така со Романија, тоа е голем предизвик за нас, на кој што мислам дека ќе се представиме одлично и нашата земја ќе ја представиме во најдобро светло. Посакуваме многу среќа. И сега, Мила, не случајно оставивме на крајот за ова прво прашање, затоа што од овие три одбојкарки тука што се гости во студиото е најискусна, учествуваше и тоа колку во освојувањето на претходните 2 двојни круни. Мила, како работнички влегува во новата сезона од оно што можеш да го видиш? Во минатите 2 години составот горе-долу беше ист, сега е сменет, има неколку нови имиња. Да, мали промени. Да, па какви се амбициите сега на работнички? Па се разбира, пошто работнички е познат по освојување на елитните титули во нашата држава, апетитите се зголемуваат. Нормално е да сакаме да излеземе надвор од границата, надвор од државата. Тоа го направивме и лани, претходната година, кога отидовме во Бања Лука да играме Балкански куп. Собравме многу искуство, беше преубав настан, не се опишува. А оваа година пријавивме Европски куп, ќе играме со екипата Лугој од Романија, што е многу високо пласирана екипа, исто така искусна, добра. И за резултати ќе дадеме се од себе
ветувам, ваше е да не следите. Сигурно ќе ве гледаме, македонската телевизија сигурно ќе информира за настапите на нашиот двоен шампион, и се разбира како и за секоја друга наша екипа која ще настапува вон нашите граници. Колку го познавате предизвикот меѓународна одбојка? Што може таму да очекуваме? Да, ќе дадеме се од себе. Ако не сакате да дадете се од себе, нема ни да бидете, нели, на таа меѓународна сцена. Меѓутоа, што може да се очекува таму? Се разбира одбојка на многу повисок квалитет. За разлика од нашата, бидејќи живееме во мала држава, се соочуваме со недостиг на многу услови кои што ги имаат во другите држави екипите, но се разбира тоа не спречува храбро да се бориме, да даваме се од себе, да се трудиме, да тренираме, да се зголемуваат нашите апетити, амбиции, но тие се многу поискусна, подобра екипа. Се разбира, одиме таму да собираме искуство, се надеваме исто на ваша подршка. Добро, со сите сили за да се види македонската женска одбојка во најдобро светло. Фросе, што можеш да очекуваш, што ти лично очекуваш од она што ќе го пружи противникот на овој европски мегдан со цел да се помине понатаму, нели треба да се победи? Има ли работнички шанса да игра со екипи од странство, екипи кои што доаѓаат од одбојкарски поразвиени земји? Па пред се ова е тест што ќе одиме на Европско првенство да видиме до каде сме ние како одбојка во Македонија, на кои работи треба повеќе да работиме и на што повеќе да дадеме акцент. Ние што наша полза имаме подготвителен период сега, се вративме дома да речеме во спортскиот центар Борис Трајковски. Тренираме секој ден. Следниот месец имаме припреми во Крушево, ќе биде тоа цела недела дружење како тимски, некој си вид на тимбилдинг. Таму ќе ги анализираме добро романките, ќе работиме пред се напорно за да постигнеме некои резултати, затоа што најмалце се за подценување таа екипа. Првата утакмица играме на гостински терен во Романија од периодот од 10 до 12 октомври. Да. А после тоа реваншот се игра во Македонија, што очекуваме поддршка од нашата публика од 17 до 19 октомври тој период. Тоа се периодите во кои ќе ги одиграте овие два меча, ќе има 7 дена пауза, ќе има доволно време да се изгладат главите, да се согледа она што се случило таму во Романија. Се разбира, посакуваме првиот чекор да ви биде посилен, меѓутоа што и да се случи, нели ќе си дојдете дома потоа, па се надеваме со поддршка на нашата публика ќе успеете да го одбраните домашниот терен. Андротеа, европската сцена е уште нешто што доаѓа со името работнички. Како тука го гледаш предизвикот? Можеме ли да се носиме со во квалитет? Е релативно, нели, да се зборува, меѓутоа дали можеме како екипа да покажеме дека и во Македонија се игра квалитетна одбојка? Па ние, како што напомина, почнати сме многу напорно да тренираме секој ден. Максимално секој се труди и мислам дека имаме добар квалитет што можеме да го покажеме на европската сцена. Се разбира дека тие имаат поголеми услови и поуспешни се можеме да кажеме, имаат многу повеќе искуства, но самото тоа што ќе покажеме што знаеме, можеме исто така и да научиме многу од нив, што потоа ќе ни донесе нели мотивација за нас да работиме на нашите грешки, да се поправиме и да бидеме поуспешни во следните надпревари. Мила, македонската женска одбојка последниве 5 години се чини дека континуирано расте, односно се враќа на едно ниво на кое што се уште не е вратена, меѓутоа се чекори кон тоа да се врати на едно ниво во тие на какво што беше во тие први години од осамостојувањето. Женската одбојка беше многу популарен спорт, имаше многу квалитетни одбојкарки. Во Македонија се гледаше одбојка, салите беа преполни, добро, беа помали, меѓутоа сега нели на трибините нема ни половина од тој капацитет што бил тогаш. На сите надпревари се бараше место повеќе. Дали е тоа трендот на женската македонска одбојка? Дали вие како играчи гледате дека оди нагоре? Епа, како што имам веќе претходно кажано, ќе напоменам, македонската одбојка е во подем. Јас сум горда што сум член на женската одбојкарска репрезентација. Се надевам, има се повеќе и повеќе млади девојчиња,
полни со амбиции, кои се стремат да работат на овој спорт, со љубов го работат и да напредуваат. Да напоменам дека пред 2 години се формираше втора лига, што многу помага на тие млади амбициозни девојки да стекнат искуство и да се носат во прва лига. А исто да напоменам дека има и многу повозрасен, поискусен кадар од кој што има премногу да се научи. Фросе, сега ќе добиеш една малку по-забележителна улога, ќе играш многу повеќе. Чувствуваш ли дека им се дава шанса на младите и дека расте македонската одбојка? Па во последниот период каде што македонската одбојка расте во позитивна насока, добиваат шанса и многу помлади играчи затоа што имаме амбициозни девојчиња што стварно се трудат и заслужуваат и секој треба да си го заслужи на место што пред се ќе го игра. На моја позиција имам важна улога, ама после тоа ќе збориме за нашите позиции и форми. Мислам дека како што расте одбојката во последниве 2 години, така поише се зголемува и интересот на публиката, интересот за да се гледа овој спорт и многу повеќе и даваме до значење на одбојката сега отколку што било порано. Така, едно време како да ја немаше на спортската мапа женската одбојка, за жал и женската репрезентација така, исто така беше после долго паузирана. време нели се врати на меѓународната сцена. Андротеа, со играњето во работнички ќе дојдат посилните надпревари, со играњето во работнички ќе дојде и публиката. Како ти го гледаш развојот на женската одбојка во последниве неколку години со оглед на тоа? Сите сте релативно млади, меѓутоа како ти лично го гледаш развојот на македонската женска одбојка во последниве години? Јас мислам дека во последните години на одбојката и се дава поголемо значење, дека постојано расте. Јас сум, да кажем, една од помладите во работнички оваа сезона и имам голема желба и мотивација да учам од сите што се заедно со мене, имам од кого да учам. И се надевам дека со тек на тренинзите, со тек на моето растење таму, дека ќе заслужам мојата позиција и дека со поголеми тренинзи ќе успеам и да ја одбранам како што треба. Сега, за женската одбојка, блокот генерално го завршуваме со прашањето за репрезентацијата. Нашите дами повторно се враќаат на меѓународна сцена. Колку умила тоа ќе придонесе за развојот на нашата одбојка, за развивање на свеста кај нашите девојчиња за учество во овој спорт, бидејќи, ако не се лажам, одбојката го надмина и ракометот последниве неколку години. Има многу повеќе девојчиња кои што тренираат одбојка, односно ги има најмногу од екипните спортови во Македонија кои се занимаваат или сакаат да се занимаваат со овој спорт. Така е, да, се согласувам, има многу. Точно дека овие претходни години, кога почна да се организира нели женската одбојкарска репрезентација, се појави повеќе интерес кон младите, тоа благодарение на исто и на вас што не промовирате на МРТ и така натаму. Да кажам дека се надевам женската одбојка во Македонија ќе се наврати и на светските канали, ќе не има, ќе се гледаме и ќе се пробиеме, ќе учеме уште повеќе, ќе донесеме овде во државата. Тоа ќе биде еден поттик за подобри услови. Благодарна сум на нашата федерација што ни ја пружи оваа доверба и се надевам дека ќе има се подобри успеси. Сега нормално репрезентација не се гради преку ноќ, потребно е време, но со добра организација, добро поставен систем и со љубовта што имаме ние спрема овој спорт, нема да биде проблем за успеси. За некоја година ќе бидеме на завидно ниво. Да, општо е познато дека репрезентацијата се гради практично во клубовите, да, каде што се продуцираат играчи кои што подоцна доаѓаат во репрезентацијата, бидејќи на тие собери 5 до 10 дена, 15, па нека си 30 играч не се прави, туку само се координира, да, се надоградува и се уигруваат оние играчи кои што се на располагање. Фросе, колку им треба на нашите млади македонски одбојкарки учество во репрезентацијата, односно меѓународни надпревари, колку ни се потребни? Па потребни се доста многу, затоа што сепак тоа е чекор понапред, чекор поголем за поголемо искуство да се стекне.
и пред се да се изгради играчот како карактер, цврст карактер, затоа што играч без карактер не може да игра ниту еден спорт понатака. За разлика од жените, мажите се попостапени на ова поле репрезентација, доста се активни. Сега играат Европско првенство во Скопје, каде што имаме доста квалитетни играчи што играат и надвор во странски тимови. Ќе играат на домашен терен, што значи дека ќе е голем плюс за да бидат поддржани од наша македонска публика. И мислам дека ќе направат добри резултати, им посакуваме среќа и да успеат на вистина. Мислам дека се играат период од 30 август до до 6 6 септември. на септември, Да, до септември. Па би требало салата да е преполна во тој период. Сега девојчето кое што потекнува од спортско семејство, девојчето на кое што не му е непозната репрезентацијата, фудбалската репрезентација, селекторот на фудбалската репрезентација, Андротеа е твој татко. Како ти го доживуваш сега настапот на репрезентативците? Постои ли некое поистоветување меѓу репрезентациите дома? Навивате ли сите заедно? Како го гледате настапот, еве, например, на машката одбојкарска селекција? Па, мислам дека машката репрезентација, поготово нашата, дека е многу добро, со добар квалитет. Секој поединец секој пат го дава максимумот. Во Борис Трајковски тренираат секојдневно. Можеме да видиме дека се многу посветени. Ние како и фудбалската репрезентација, така и секоја останата, секој спорт го поддржуваме од дома. Па јас би ги повикала сите да дојдеме и да поддржиме македонската машка репрезентација одбојкарска во живо. Со самата поддршка секој поединец има поголем мотив и желба за да успее да го даде максимумот на секој натпревар што не предстои. Го спомена мотивот. Колку кај спортистот значи кога ќе најде на аплауз, на одобрување за секој потек, на поддршка, па макар и тоа да е грешка, бидејќи нема безгрешни луѓе во ниту една сфера од животот, колку на спортистот му значи кога ќе промаши топка, да добие аплауз, кога ќе погоди поен, да добие громогласна поддршка? Јас мислам дека поддршката не е многу повеќе потребна кога ќе се сгреши поенот, кога ќе направиме некоја грешка, затоа што тогаш добиваме поголема мотивација и желба да исправиме секоја наредна. Не добиваме страв да не го направиме пак истото, доколку нема мотивација и поддршка од останатите, тоа може да биде многу потешко и да се срамиме од тоа што го правиме, да кажеме. А со самата поддршка, кога сме во успех, имаме поголема желба да одиме на поголеми чекори и да оставиме поголеми успеси. Еве, поттик мал, не смеете да се срамите од ништо, вие сте млади, вие сте членки на двојни шампион на Македонија, здраве Боже, репрезентацијата е ваша, не смеете да се плашите од ништо, човекот греши, затоа е човек, а не е робот. Фросе, доаѓа нова сезона, во која што добиваш значителна улога во клубот, првиот контакт на секој поен ќе биде твој. Ќе се носиш ли со предизвикот? Подготвена ли си да истапиш на теренот и да кажеш да, јас сум во другата боја на униформа, таа што води? За сите што ќе ме прашаат што е либеро, секогаш им викам, тој е најнискиот уразличен древ што се фрла по сите топки. Значи, мојата улога е многу значена, а како и секој, затоа што одбојката е како сложувалка и сите играчи тука сме за да ја направиме целосно. Не сум само јас во екипата, туку е тимски спорт, каде што сите имаме важна улога. Мислам дека оваа сезона доста ќе се потрудам да го одбранам тоа што ми се пружи шанса и дека ќе се покажам во најдобро светло, затоа што посветив на себе време, во континуитет работите. Колку е битно да работи еден спортист на себе во периодот кога не тренира? Многу. Со клубот и со екипата. Колку е важно да индивидуално да се тоа работи? одлично искуство, затоа што мојата форма можам да кажам дека е во сигурни раце, но големо благодарам за пред се човек професионалец што знае како да се работи работата, тренерот Кристијан Кајчевски, познат како Кајче. Многу важна улога тука имаат и нашите тренери, тренерот Душко и тренерот Глигор, каде што во овој подготвителен период, после кратка пауза, не спремаат добро, посветуваат на нас време во аспект техника, одбојка, па малце трчање, кондиција, теретана. Малку повеќе ви треба кондиција. Малку повеќе.
ама имаме доста голем период до октомври да се средиме сите и да си ја качиме формата на некое ниво, каде што нашите перформанси ќе бидат одлични. Такви какви што треба да бидат и такви какви што очекуваме. Има време, меѓутоа и нема време. Треба да се почне со тренингот вчера. Мила, најдобро го знаеш тоа, долго време си во висок ритам. Има работнички ново име на чело на стручниот штаб, кое што и не е ново, нема некаква смена во стручниот штаб, туку има ротација. Глигор Христов доаѓа на местото на Душко Деспотовски, кој што останува како асистент. Ги менуваат улогите, се ротираат оваа година. Колку тоа ќе биде позитивен импулс за вас? Останувате нели во истата шема, меѓутоа импулсот ќе биде малку поинаков, ќе внесе малку од својот карактер. Глигор, што очекувате до октомври? Како прво, тренерот Глигор Христов е еден човек што знае како да допре до тебе. А секогаш ги слушаме луѓето кои ги почитуваме, кои допираат до нас и така воопшто не е тешко да го пренесе своето знаење на нас, на сите играчи, почнувајќи од мене, завршувајќи до најмалата, највозрастната. Тој е човек кој гледа да помогне, да укаже на грешката, знае како да ти го внесе тоа. И се разбира, очекувам исто големи успеси како и претходната година и уште поголеми на меѓународната, на европската сцена. И така. Со Душко Деспотовски освоивте 2 двојни круни, да се надеваме дека со Глигор Христов ќе продолжите во истиот ритам. Одите на меѓународна сцена, девојки, благодариме што ова утро дојдовте. Најмлади сте, немате работни обврски, затоа заглавивте овие 20 на минути во студиото на Македонска телевизија, меѓутоа се надеваме дека ќе бидете инспирација за многу млади девојчиња, дека ќе бидете урнек пример за она што значи добар спортист. Уште еднаш благодарност и многу успех и многу среќа. Благодарам и на вас што не поканивте. Така, благодариме уште еднаш.